Она кое што сакам да го истакнам и важи и за христијани кои што следат, но и за други луѓе кои што не се новородени, треба да знаат. Светото писмо го вели следното во 1 Коринќани 6 глава 19 до 20 стих. Вели вака: Или не знаете дека вашето тело е храм на Светиот Дух кој е во вас, кого го имате од Бога, па не си припаѓате само на себе си, зашто скапо сте купени, и така прославете го Бога во своето тело и во својот дух кој се Божие. Кој дел од нас бил откупен според стихот што го читаме? Не само нашиот дух, туку и нашето тело му припаѓаат на Бога, бидејќи Исус Христос ја плати цената за да не откупи со пролевањето на својата света и праведна крв. Ова го пишува апостолот Павле и ни вели дека треба да го прославиме Бога и со телото и со духот, бидејќи и двете му припаѓаат на Бога, откупени од раката на ѓаволот преку крвта на Исуса Христа која што се пролеа. Значи, ниту твоето тело, ниту твојата душа, ни твојот дух веќе не се под власта на непријателот, штом ти целосно си се предал во рацете на Бога и си го примил Исус Христос за свој Господ и Спасител. Значи, твоето тело уште е смртно и се уште не е преобразено и не е воскресенско, но секое влакно, секоја клетка, секое ткиво е Божја собственост, а не на некој друг. Значи, Божја собственост. Ти си Божја собственост ако веруваш во Христа. Ако непријателот ја напаѓа Божјата собственост, тогаш тој врши престап, бидејќи нема право врз тебе. Читаме од овде дека Бог има за цел твоето тело да биде храм на Светиот Дух, односно лична резиденција на третата личност од Светото Тројство, од Троединиот Бог, а тоа е Светиот Дух. Значи, телото е создадено, одделено или осветено за Бог, односно за во него да пребива Светиот Дух. Значи, Бог престојува во телото на верникот, откупено преку што? Преку крвта на Господ Исус Христос. Односно, Бог не престојува во ракотворени храмови, туку во вакви храмови како што сме јас и ти. Во Дела апостолови 17 глава 24 до 25 стих вели: Тој, Бог, го создаде светот и се што е во него. Тој е господар на небото и земјата. Не живее во храмови изградени од човечки раце. Тој нема потреба да му служите со дарови од вашите раце, бидејќи нема потреба од ништо. На целиот жив свет тој му дава живот и здив и се што му треба. Амин. Значи, Бог може да пребива во секој еден од нас преку неговиот свет дух. Некој ќе рече како тоа Бог може да пребива во нас кога нашите тела се нечисти. Но Светото писмо вели во Евреи 13 глава 12 стих: Затоа и Христос, за да ги освети луѓето со крвта своја, пострада надвор од градските порти. Од ова разбираме дека крвта на Исус го осветува верникот, а зборот осветен значи да бидеш одделен за Бога, да бидеш одделен. Тоа значи освет. Осветувањето како и Божјата праведност не доаѓаат преку вршење на добри дела од твоја страна, од вложување повеќе труд и напори за да му служиш на Бога или повеќе религија, туку тоа доаѓа преку вера во крвта на Господ Исус Христос. Амин. Оној човек кој што е осветен, тој е на место до каде што само Бог може да има достап. Сакам да кажам, ѓаволот таму нема достап. Да бидеш осветен значи да си оттргнат од областа или средината каде што ѓаволот може да те допре. Значи, Бог те поставува во област каде што само Бог има пристап до тебе. Тоа значи дека му припаѓаш на Бога и си под Божје управување и се што не е од Бога не сме и нема право да се допира до тебе преку крвта на Господ Исус Христос со кое што ти си во целост покриен. Затоа е важно да знаеш, ако си верник, дека му припаѓаш во целост на Бога, дека си скапо платен, откупен и дека твоето тело Бог го подготвил да биде резиденција на Светиот Дух, а не за да биде осквернето и да биде оружје за блуд или пак за да се врши одреден експеримент. Луѓето кои што не знаат колку се скапо платени, или пак се притисок од наметнати стравови и светски, односно небиблиски верувања, можат сами да се доведат себе си во областа каде што ѓаволот ќе има достап до нив. Одговорноста е лично ваша. И дури да сте спасени новородени христијани, вие имате одговорност да го сочувате ова тело, вашето тело, да биде храм на Светиот Дух. И не да го искушувате Господ и да викате: ама јас сум Божјо дете, па Господ ќе ме исчисти. Ти веќе си исчистен и осветен преку Словото Божјо и крвта на Исуса Христа, но тоа не ти дава за право свесно да одиш да се загадуваш, а потоа да очекуваш Бог да ти ја чисти ДНК-то.